со Митана Стефковска, по професија сум правник и како волонтер и дел од Кризен Центар Надеж од Скопје, работам на превенција и заштита на жртви од семено насилство и насилство во жени. Главен мотив за да работам оваа работа и да помагам токму на оваа категорија на социјално загрозени лица, односно лица кои што се наоѓаат во социјален ризик, пред се е мојата желба за правда и следствено на тоа борбата за правда и за еднаквост, бидејќи овие лица се лица кои што секојдневно се соочуваат со прекршување на нивните основни човекови права, а сметам и верувам во тоа дека секое лице има право, односно потреба и право на еднакви, можност за остварување на еднакви права и еднаков пристап до заштита како и сите останати лица. Помошта која пружам на овие лица и услугите кои им ги нудам, пред се на мене секако влијае многу позитивно и со таа цел и го работам тоа кога ќе успеам на некоја лица која што се наоѓа во оваа ситуација да му помогнам или на некој начин да допринесам да се избави од тешката ситуација, односно да го надмине процесот на семейното насилство и да се заштити. Ми носи еден наплив на позитивни чувства кои што секако сите сме свесни, односно барам тие лица кои што како активисти го работиме ова без да очекуваме ништо за возврат, едно искрено благодарам и една искрена насмевка и радост во нечии очи ни дава мотив и елани понатаму да продолжиме да работиме ова работа како и претходно. Активности и акции кои што како организација ги спроведуваме, прва која ми доаѓа на памет и за која имам позитивни чувства и искуство е еден настан кој што го организиравме заедно со едно танцово студио Битрикс од Скопје. На овој настан кој што се одржа во македонската опера и балет, тие преку танц се обидоа да прикажат и да изнесат вистински животни прикази на жртви на семено насилство, се со цел да ја покренат свеста за потребата од препознавање и пријавување на насилството. Освен во организацијата, земавме учество во целиот настан и ние како тим и јас, или како волонтер во оваа организација, изработивме кутивчиња во кои ставивме подароци, но и пораки со кои сакавме да ги мотивираме и потикнеме сите присутни на настанот, но и оние кои преку нив ќе добија таа порака да не се плашат бизнес за темнината, да го кринат гласот против насилството, да совратат кај нас за помош, за заедно да изнајдеме решение, да им помогнеме да се справат со тој проблем и да продолжат да живеат живот ослободен од насилство. За време на пандемијата со вирусот COVID-19, освен нашите редовни активности, спроведовме и низа на улични кампањи за подигнување на јавната свест, потоа спроведовме и онлайн кампањи за кои подготвивме едукативни и информативни содржини со цел да ги потикнеме луѓето и да ги запознаваме со она што представува семејното насилство, како да го препознаат и каде да го пријават. Впрочем, и во текот на оваа пандемија подготвивме и производи со пакети со хигиенски средства кои што ги доделивме на одредени наши корисници кои што се наоѓаат во тешка финансиска состојба, како и на корисничките кои што беа или се уште ги сместуваме во нашиот шелтер центар за кризно сместување. Пред се на жртвите на насилство, но и на оние кои што се сведоци или имаат некој во нивното семејство или во нивната блиска околина и знаат дека претрпува насилство, би сакала да ги охрабрам да не го кријат насилството, да го кренат гласот против насилството, да излезат од таа темнина и да ни совратат за помош, бидејќи само така може да се спасат од проблемите кои што ги тиштат со години, бидејќи тоа е проблем кој што не настанува наеднаш и на вистина трае подолго време. Исто така би сакала да упатам и до порака до сите граѓани на нашата татковина Македонија да подадат рака за помош, да бидат хумани, да ги сакаат и луѓето и животните и животната средина и да пружат рака за помош секаде онаму каде што сметаат дека тоа може да го направат.
бидејќи само така можеме заедно и сложни можеме да градиме подобра иднина и подобро општество за сите нас.